Идејата беше да се направи еден на број доволен состав камерен кој што ќе има можност во едно вакво во еден вакво ансамбл и музичко обкружување да кажам да ја долови сепак автентичноста на македонската народна музика. И во сиот тој процес јас свесен за одговорноста што ја имам, што и секој професионален музичар би требало да има во, кога ќе дојде во допир со народна музика, се консултирав со Институтот за фолклор Марко Цепенков, со Ансамблот за народни песни, игри, танец, и искрено им се заблагодарувам за несебичното споделување на огромните материјали што ги имаат во тој контекст, во таа фаза, ќе го споменам и господинот Зоран Джорлев. Значи, за сите оние материјали кои што јас можев да ги добијам, кои што можев да ги истражувам, да ги анализирам, тоа е еден многу мал дел од сето она, од сета она архива што ние како Македонија, како македонци, како творештво ја имаме и како историја. Така што нешто што беше дополнителна мотивација и инспирација за мене за да направам избор на 6 сплетови, тоа се отприлика 23 претежно ора, мал дел на песни, колку за да ја прошараме атмосферата, нешто што е код на македонците, и да представиме еден поголем варијетет на огромното фолклорно богатство од сите страни на Македонија во овој проект.